Наместо прасиња и свињи, на добиточниот пазар во Облешево и овој вторник се нудеа телиња и говеда и по некоја овца и коза. Забраната за промет со свињи поради африканската чума ги натера одгледувачите да продаваат од дома тоа што имаат, само колку да дојде до некоја пара за основните потреби. Земјоделецот Ангело Ване од Чифлик на пазарот продаваше шатки, не затоа што му се за продажба, туку заради потребата од пари, иако цената е под секое ниво. Ништо нема откуп, ни на годиња, само едра стока што има, гледам дека се продава. А онака ништо нема на пазар. Јас се чувам само за мене, едно 10 комада. Вели дека дома има и маторица и прасиња, ама не смее да ги продава и не му се исплати да ги коле, па одолговлекува очекувајќи нешто да се случи. Чуваме, чуваме, не знаеме што да направиме со таа стока. Имаме гуденце, имаме маторици, имаме за клање големи и не знаеме на кого да ги продадеме. Затоа и највише дојдов за да питам дали ќе се продава тие едрата стока. Некој да ми ја откупи дома, а нема кој да ја откупи. Инаку, одгледувачите се жалат дека цените на сите домашни животни се намалени, бидејќи граѓаните немаат пари, а откупувачите водат политика на притаен притисок, за што поевтино да купат и подобро да профитираат.